го повикуваме Зоран Заев и СДС, наместо да продава демагогија и лажни ветувања, веднаш да се фати со работа и да почне да ги реализира ветувањата што ги даде пред граѓаните. Бараме веднаш да почне со вистински и континуирани работни активности, изградба на брани, се со цел да се реши овој горчлив проблем за жителите на село Порој.